Поздрав за гледачите на телевизија Ирис и отворено на тема. Секој ден по дневникот, централниот дневник на телевизија Ирис, ние овде имаме гости со кои што разговараме за теми кои се важни за сите нас, за околината во која што живееме и за времето во која што живееме. Според нашиот договор со Универзитетот Гоце Делчев, овде едно 15-тина разговори или интервјуа, како сакате, со деканите, продеканите на факултетите од Универзитетот, разговараме за моменталната состојба и за по-моментална состојба од уписите на студентите на еден универзитет и нема, нели? Иако, кога веќе се во студиото на телевизија Ирис интелектуалци од својата струка, докажани луѓе, не можеме да не ги прашаме и за состојбата за она што се нарекува занает. Еве, вчера пустив еден податок, а денес од мрежите бараат информација и некако фрапантно делува тоа дека Германија има два правни факултета, Македонија има 18. Е, сега, натаму, понатаму, дискусиите ќе останат ваши. Оно што е нужно за развитокот на едно обшество, тоа е развојот на средството за производство. Оно што Европа го бара од нас, тоа се современи технологии и современ технолошки процес. Иако се уште фрапантно за нив, ги гледате нивните извештаи за нас, ние се одлучуваме, нашите деца студираат обшествени науки, од кои што подосна параат партиски книжки и се вработуваат во администрација. Така отприлика е анализата. Но пат има една друга понуда со продеканот на Технолошкиот факултет во Штипки, разговараме за тоа што нуди другата страна од образованието, тоа на техничката и она, слободно да кажеме, перспективната. Професоре, добро дадете во оваа емисија, јас намерно го направив овој вовед како отклон од, како коментар на она состојба што ние како новинари ја сублимираме, нели? Иницијативната капсула за овој мој коментар е изјавата, тоа е проценките на Европската комисија, дека се уште дури до 70% од нашите ученици запишуваат обшествени науки, премногу математика, премногу она од што се живее, поточно да се проучува она што се произведува. Е, вие сте продека на Технолошкиот факултет. Вашето мислење е многу важно за македонската јавност. Добро го потенциравте проблемот или состојбата, дека најголем дел од завршените средношколци ги бараат програмите кои што нудат помалку математика, помалку технички знаења, меѓутоа, она што создава вишок на вредност, тоа е производството. И мислам дека и добро е осознаен тој момент, мислам дека и Министерството за образование во последно време ги стимулира идните студенти или студентите со давање на стипендии за техничките факултети и за природно-математичките факултети. Трендот е таков да веќе кога бараме странски инвестиции, освен инфраструктурата, може би и побитен е моментот на расположиви кадри што ќе работат во тие зони, во тие фабрики, во зоните кај што се инвестира. И мислам дека техничките факултети тука добиваат и ќе добиваат се повеќе и повеќе. Она што како Технолошко-технички факултет, можам да го кажам за нашите завршени студенти, ние немаме невработени студенти. Тие се вработени во конфекциите и во зоните. Техникал текстайл, потоа другите фабрики во зоните што се ги абсорбираат. Така, професор, како алумни, нешто што преку алатка електронска се разбира, преку кој ги следите вашите студенти, се вработени или не? Па електронска алатка немаме, меѓутоа знаете што, ние сме факултет кој што запишува по 20 до 25 студенти во на програма. И за 4-5 години додека тие студираат, ние се фамилиаризираме и се ги задржуваме контактите и понатаму. Добар дел од за тие студенти даваме и ние препораки многу пати. Се обраќаат фирмите дали имаме погоден студент за таа и таа работа и ние препорачуваме. Значи, интересна пракса во Македонија е како
Вчера мисто тоа па, знаете што и професорот... да, интересна пракса и тоа е една природна пракса. Еве јас ќе ви кажам пред години, некаде 88 година, јас сум работен на тој начин. Дојде мој професор, го прашам, ни треба таков и таков човек. Тој ме препорача во Развојниот институт на ОХИС, каде што јас поминув 16 години. Јас бев работен на препорака на мојот ментор. Значи, тоа е нешто што отсекуваш функционирало и треба да функционира. Затоа што ние знаеме што нашите студенти знаат. Што е тоа што сме го научили. Така се подига и авторитетот на научната фела на институтите и на универзитетот, професори? Па знаете што, ние на тој начин си се наоѓаме, местото го наоѓаме онамо кај што треба. Не сме фиктивни. Значи, некој го ги почитува тие професори кои што нешто во животот направили. Затоа што застанеш професор, треба нешто да направиш, да имаш не само некој формално образование, туку и во еснафот да си познат. Ова тема е поприлично така растеглива во Македонија, од, околу номинацијата, знаењата, не е тема на оваа емисија, само како податок да кажеме дека статистиката вели дека нешто од повеќе од 500 граѓани имаат по еден доктор на науки. Ако се работи за научник, ние веројатно научни трудови ќе имаме за извоз и нема потреба да отвараме никакви технички, валкани технологии, него туку само памет ќе продаваме, но очигледно не е тоа така. Иако е, Министерството за образование вели имаме 3900 и нешто универзитетски професори. Да го оставиме како игра на бројки, но тоа е суштината на денешното живење. Професоре, ова година, 2018 година, кај вас колку програми има и што очекувате од социолошкиот, социолошката основа на средношколците, како што почнеме разговорот, да тие влезат во проучување на овие програми? Па знаете што, факултет се завршува за да се обезбеди екзистенција. Значи, после завршеното образование, студентот треба да заврши и да работи и да екзистира од тоа. Ние оваа година во Штип имаме отворено три програми, кои што се до 25 студенти предвидени, редовни, и тоа се, двете се од областа на текстилството, едната е дизајн на текстил и облека, втората е производство на текстил и облека, и третата е прехранбената технологија, која што е програма која што оваа година треба да ги сврли веќе учат на првите абсолвенти. Тоа се трите програми кои што во Штип екзистираат и ќе екзистираат и наредната година, а во Прилеп имаме освен дизајн на текстил и облека и технологии на материјали. Студентска програма. Так, професор, ова што го кажете сега, мислам дека и пред две години разговаравме слична слична тематика, само ме интересира и мојте гледаш дали ми време нешто се промени во Штип, па и во Источна Македонија. Пред некој ден имаше еден документ до владата во која што точно се наведува колку евра, милиони евра донесува оваа индустрија, ка 40.000 луѓе заедно со кожарската се вработени во овој сектор. Што велите вие? Па доскоро беше ова најпобројна вработени гранката, текстилната индустрија или индустријата за поточно во статистика стои за производство на облека. Тоа е 35.000. Да, и како една од гранките која што произведува вработува најповеќе. И може би во обртот е една од гранките што врти најповеќе пари. Меѓутоа многу малку останува. И затоа се донесе една пред десетина години стратегија како да излезе Македонија со собствен производ, со собствен бренд. Тоа е еден макотрпен процес, затоа што најголем дел од производството е лон. Така. Најмалку вложуваме, се доаѓа од надвор, меѓутоа стручност најмалку се вложува. И затоа ние нашите студиски програми, водејќи се од таа стратегија и во соработка со компаниите, воведовме предмети од областа на дизајнирањето и од областа на менеджментот. Значи, коренито треба да се промени ситуацијата за да оваа биде попрофитабилна гранка. Освен што
вработува многу и повеќе пари да остануваат тука. Значи да вложиме нешто наше. Се разбира, тука треба да вложат. И веќе технолошки мислам дека компаниите се спремни за тоа. Веќе 7-8 години екзистираат вакви програми кај што завршуваат студенти со тие знаења, останува оној економскиот дел, дали државата, дали банките да помогнат за да сето тоа. Така, има некој предлог сега на од владата, но ќе видиме како ќе оди тоа сето во дискусии влада, работодавачи и синдикати, но нашата работа е друг дел. Знаењето, образованието никош не може да биде парцијално поставено само на еден универзитет, само на еден факултет и така натаму. Затоа измислен и тој целиот трансфер систем. Како професор и како педагог, во крајен случај сте педагог, нели? Следејќи ги вашите кадри кои завршуваат и во размената со сличните вакви програми на студирање, која е вашата проценка? Можат равноправно да се носат или е потребно нешто друго? Па вака сега, јас колку што гледам, јас како продекан ги подпишувам и испратниците, и подобноста на предметите, на тие што ги слушаат со нашите предмети, значи со одветноста ја наоѓаме за признавање, работам со студентите. Нашите студенти што ги испраќаме во Романија, доаѓаат тука од Бугарија, во Полска имаме студенти, во Хрватска имаме студенти. Мислам дека не е проблемот во успешно следат и добиваат највисоки оценки. Мислам дека со одветноста се разбира програмите секаде се врз основа на потребите на дадените земји. Така. Меѓутоа, не сме имале проблем до сега и можам да кажам дека нашите студенти кои што одат на размен, успешно ги согладуваат програмите во земјите. А се разбира и не се нешто да оскокнуваат и студентите што тука доаѓаат. Колку така искуство имате студенти кои доаѓаат кај вас? Па, во последно време доаѓаат неколку студенти од Бугарија се дојдени и неколку професори од Бугарија. Тие бираат, мислам. Так. Ние сме отворени секогаш, меѓутоа, она што како побарување е... Што е тоа, професоре? Вака интересна е констатацијата. Доаѓаат професори од Бугарија, посебно кога се работи за текстилната индустрија, на мапата на Европа, поранешна Југославија и Македонија, како дел од тоа, многу повисоко стоеше во производството на текстил од Бугарија. Па и сега, која погледнете во Европа, Бугарија и сега не може да се пофали со некои поголеми концерни или оно што ви велите, повисок степен на заокружување на процесот на производство. И таму што се отвара, и таму се фабриките лон, заради ефтина работна сила. Па добро, тие веќе веројатно повеќе државата има вложено, тие имаат и собствени брендови. Мислам дека Бугарија предничи во тоа. Веројатно се и поголем пазар. Така, во однос на Македонија. И веќе имаат и собствени брендови. Иако и знаете што, во однос на тоа, ако погледнеме, најголем лон производител можеби е денес Кина. Да, секако е. Не можеби, не значи, секако е. Значи, она производството на индустријата за облека е преселено во на далечниот исток. Меѓутоа, еден дел е свртен и према нашите земји и Турција. Значи, она што ние треба да го направиме и школуваме кадри, или образуваме кадри, е тоа што го направи Турција. Долго време од число помина на собствени брендови и одреден квалитет. Знаете, што најголем дел од онаа кинеска роба што се наоѓа кај нас на пазарите е со лош квалитет, се разбира. Так. Има и друга која што многу поскапо се плаќа, меѓутоа сето тоа е направено во Виетнам, во Кина. Меѓутоа, има простор и за Македонија, има простор, мислам дека и за нашите компании, полека, ако трпна, да работат на собствени брендови. Кадри има, искуство има, веќе, еве и штипските фабрики и фабриките во Прилеп, ние правевни некои анализи, шијат веќе за Гучи, за Леви, за одредени компании. Надвор, значи, технолошки се так, подготвени. Вашиот контакт со НИФ, со компаниите, може да и тие во вашата соработката со вас да иницираат и квалитет на кадри кој ним им е потребен, размена на информација? Па знаете што, смисолот на програмите е тој и на реакредитацијата.
компаниите да кажат во наредните години какви кадри им требат. Ако следевте кластерот, нек ни имаше едно сообщение, кажуваат они дека е, веќе ќе се вртат кон поголем профит, кон собствени дизајни на облека. Значи, тоа е смислот на акредитацијата и самите компании кажуваат во наредните години и така е во цел свет, нам не се потребни такви и такви кадри. Јас ќе ви кажам дека еден професор од Франција беше тука и доскоро тоа и во законот го пишуваше, кога се акредитирава, ние требаше да бидат нашите програми према првите 50-100. Да. Нас не праша слични програмите. А што вие образувате кадри за Америка, за Јапонија, за Кина? Тоа е општо прашање на да, на, значи, на Македонија. Нашите кадри, да, нашите кадри треба да ги исполнат барањата на нашите компании. И мислам дека и тој таа конекција помеѓу работодавачите, компаниите и науката, ја повикуваме на неа веќе доста години. Која е вашата проценка? Тоа се мислам дека или... таа треба да зајакнува, нема друго. Така нема. Дали сме задоволни или не, меѓутоа нема друг излез. Таа соработка мора да се зајакнува. Е сега професоре, како последен дел од нашиот разговор, бидејќи ве таа тросмерна соработка, каде што Центар е високото образование, министерката беше овде гостин и разговаравме околу целата таа структура, стратегија за развој на образованието, тоа вели дека некаде мора да се охрабри да има многу поголема соработка помеѓу универзитетот и средните училишта. Бидејќи како да е прекинато отеднаш од средните училишта, кои многу од тие усмерени средни училишта не се со многу помал капацитет, и отеднаш имаме една маса на наши деца ученици кои тропаат на вратите на обшествените факултети, а помалиот број е оно тамо кај што е вработливо или како вие што велите, утре има потреба од нив како кадри. Знаете што, длабоко психолошки мислам дека влезе периодот на приватизација кај нашиот народ и транзиција. Погледнете, само сетете се години наназад, една железара, колку работници инженери отпушти. ОХИС, колку инженери работници отпушти. Да не ги редам другите фабрики. Значи, сега почнува тука нешто да се менува. Значи, се бара работници. Тој психолошки момент од транзиција. Па мислам дека се надмина, веќе пазарот почна да бара такви кадри. Значи, производни работници работеа како молери, како дзидари, како и тоа луѓе, и техничари, и работници. Значи, индустријата пропадна на времето. Сега веќе почнува да расте и мислам дека е реална потребата од добри кадри. Е, професоре, како последно прашање или последна тема, ова го разговарам со секој од моите соговорници од научната фелонитки. Вие сте доктори на наука, имате трудови. Германија направи, иако појавата од 90-те години услужни од денос, простите во економијата, валкани индустрии и така натаму. На многу повисоко ниво Германија го заврши процесот на деиндустриализација на собствената држава за рок од 6 години. Значи, планот од 2009 година, 2015 година заврши. Германија денес има не само обшествен раст, технолошки напредок, да не зборуваме за број на потребни кадри, и сето тоа отиде на многу повисоко ниво. Дека не имаме нереверзибилен процес во кој што имаме деиндустриализација на Македонија, некаде 2005-та, 2006-та, па и 2010-та, човек не може да се сети дали воопшто нешто произведуваме. Јас се знам проценката на професорите од Институтот за економија, во кој што изгледува една бројка од 90.000 луѓе кои са вработени во непосредното производство. А до бројката од 600.000 вработени, кога ќе ги ставиме и 300.000 пензионери, ученици и така натаму, сликата не е многу розова. Испадна дека 100.000 луѓе работат за 2 милиона луѓе во обшеството. Колку науката, вие, од фелата, може да помогнете во промената на таа свест, дека Македонија мора да се индустриализира? Дури индустрија е и туризмот. Ова е, така, малку по-комплексно прашање.
ја зборуваме Германија. Екологијата, јас ќе ви кажам, е привилегија на богатите. Не, ова зборам индустриализација, сега екологија секако. Така, така. Значи, индустриализацијата да, меѓутоа треба да излеземе со конкретна понуда. Секој што вложува треба да оствари приход. Оно е што ќе. А се разбира, какви технологии ќе дојдат, тука државата е со своите стандарди одговорна. Значи, таа ќе рече, да, ќе вложите, ќе отворите такви и такви фабрики, меѓутоа треба да ги спочитувате тие и тие стандарди. И сега, јас предавав, не сум вошти прв пат професор, предавав и науким, така како добар дел од моите колеги, најголеми производители на храна не се чисто земјоделските земји, индустријските, богатите, значи зимаат од индустријата, даваат како стимулации во земјоделието. Значи, дека ние само од земјоделие, ќе можеме да бидеме како економска категорија, дека ќе бидеме ние рамноправни и конкурентни, никако. Тука не смееме да се игра. Значи, и за развој на земјоделието нам ни е потребна индустрија. Тамо кај што се прават пари, тамо кај што се прави профит. Основно за земјоделие ништо не значи. Така, чисто земјоделските земји, ајде да ги земеме, например, Етиопија, еден работи за храни еден и пол. Во Франција, може би ми се стари податоците, еден земјоделец храни 20, 30... Или Холандија со 30 и неку. Ето така. Значи, од некаде земаш за да дадеш во земјоделието. И земјоделието се третира како обштествено корисна дејност. Но... индустријата е таа што го прави профит. Технологијата, вие сте правите на технолошкиот факултет, купната технологија као заокружена целина од постапки до механизација го дава конјуктурниот или конкурентниот бруто производ кој го влегува во бруто обштествениот производ. Тоа се некои од дефинициите на современата макроекономија, но тоа е така. Мораш да произведеш нешто што некој ќе сака да го купи. Е сега, рековте дека вашите студенти наоѓаат вработување, но за да направиш нешто, не можеш да направиш перпетум мобиле од ништо, нешто не се прави. Професоре, задоволни ли сте од, зашто имам намера ово прашање, го поставам на директорите на средните училишта, задоволни сте од капацитетот на знаење на учениците кои станат студенти? Вашето искуство? Вака сега. Не се работи само за нашите студенти. И самите испитувања, тестирања, кажуваат дека нашите средношколци, нашите ученици се едни од послабите и на Балканот во однос на знаење. Меѓутоа, учењето е индивидуална работа. Понудата на знаење на факултетите треба да се искористи. Јас тоа го кажувам на сите студенти. Секој професор и асистент знае повеќе од вас. Колку ќе научите, тоа зависи од вас. Колку ќе може да примите. Нема таков колега, јас не познавам. Па нити јас додека сум студирал, отколку што сум знаел, јас повеќе како студент или како ученик. Значи, ќе им биде понудено онолку колку што системски е овозможено, онолку колку што факултетите се опремени, онолку колку што државата дава, онолку колку што... Вие како научна фела и како педагошка фела се трудите да бидете конкурентни, бидејќи, да не кажам, завршниот производ се експертите кои ќе изведат ваши проблем. Професоре, јас се благодарам што скоро 30 на минути разговаравме и посакувам успех на сите ваши идни студенти и на они кои веќе се студенти, затоа што неминовноста на времето во кое што живееме е конкурентноста на технолошките знаења, овде ги ставам и информатичките знаења како комплементарност на знаењето. Јас неслучајно ја започнав емисија со податокот од Германија, нели? Предпоставувам дека во целиот ментален склоп на граѓаните на Македонија ова ќе почне да се менува. Благодарам уште еднаш. Јас ви благодарам и ја користам оваа прилика да ги повикам средношколците сериозно да го земат во предвид постоењето на технолошкиот факултет. Добре дојдени се. Така, овде не зборуваме една работа, иако ми префрлуваат колегите дека темата за тоа што нашите студенти завршуваат овде, па својот труд го валоризираат надвор, некако веќе почнува од големата галама да нема постапки, но сепак морам да споменам, бидејќи светот е глобално село, професоре,
економијата најверојатно станува збир на мултинационални компании. И доколку нивниот пат, нивната цел е докажување на своето знаење што овде го стекнале, вие велите дека со знаењето од вашиот факултет може да се докажат и тама каде што има цели, најчесто се во развиените економии. Па, така е. Еве, јас ќе ви кажам, јас имам магистрирано во Словенија на времето, дел од докторатот работев на проект во Германија. Ништо не се чувствува полош тие луѓе. Значи може тоа да стекна звање, па животот нека си го крие до некако што мисли. Так. Благодарам уште еднаш. Благодарам. Поштовани гледачи, ова беше мојот разговор со продекарот на Технолошкиот факултет. Неминовно до првме и некои други теми, но така е кога се професори оде. Мора да се коментира обществената стварност, бидејќи наша задача е да иницираме разни дискусии, дебати околу тоа што ни се случува. Одговорите мора да ги даде интелигенцијата, елитата на еден народ кој има решенија за она што е околу нас. Секаде на светот тоа се подпира врз институтите, врз факултетите, врз универзитетите. Кај нас се подпираме врз политичарите. Но така е како што е. Благодарам за вниманието, следете во новата отворена тема.